Нема нови случаи на салмонела во основните училишта, информира Центарот за јавно здравје. Потврдени се вкупно 12 ученици од основните училишта во Карпош, кои се во добра здравствена состојба и децата се дома. Во сите училишта каде што има потврдена случај на салмонела, кујните се под клуч. Забраната за работа ќе важи се до одстранување на наложените санитарно-хигиенски и противепидемиски мерки, велат од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Земени се брисеви од работни површини и опрема, како и брисеви од жива средина, брис од грло и нос и копрокултура на вработени лица во посетените објекти, а од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство, примероци од храна од централниот магазин и кујните. Со решение времено се затворени кујните во сите 6 посетени основни училишта, како и централниот магазин од каде се дистрибуираат прехранбените продукти. Резултатите кои ќе дадат одговор на прашањето дали децата се заразиле од училишните кујни ќе бидат готови утре. Епидемиолозите од Центарот за јавно здравје со кои разговаравме велат дека родителите треба да ги препознаат симптомите кај децата и веднаш да ги однесат на лекар. Салмонела е бактерија која предизвикува повраќање диареја, гадење, грчеви во стомакот, треска и главоболка. Првите симптоми се појавуваат после 6 до 72 часа од заразувањето и траат меѓу 4 до 10 дена, а во некои случаи подолго.